Девет програми за развој базирани на знаење и нови технологии представи Агенцијата за вработување во Тетово во рамките на активностите на владата за намалување на невработеноста. Постои пилот програма за вработување на ромската популација, развој на занаетчиите, но се уште најбараната програма е субвенционираното вработување. Има 4 подпрограми, значи тука е субвенционирање на вработување на деца без родители, субвенционирање на вработување на инвалидни лица и субвенционирање на вработување на млади лица до 29 години, прва или така наречена прва шанса. Агенцијата подготвува анализа на пазарот на трудот, пошто невработените ќе бидат информирани колку и какви работни места ќе бидат отворени во наредните 6 месеци. Повеќе од 70 нови фирми се веќе отворени со помош на субвенционирање од Агенцијата за вработување во Тетово, а над 9000 лица се веќе вработени. Тука се така наречените обуки, и тоа првата е обука ќе познат работодавач, обука ќе познат работодавач со субвенционирање, обука за задоволување на побарување занимање на пазарот на труд, која што беше една од проактивните мерки минатата година, 2013 година, зашто тука говориме подоцна, обука за напредни IT вештини. Во оваа програма за IT вештини, значи посетата на таа обука предвидува на посета на обука, значи специализирана обука за напредни IT вештини за Java девелопер и за графички дизајн. Минатата година исто имавме солидна посетеност во таа мерка. Практичната работа или практиканството е многу значајна мерка како шеста мерка, со тоа што во овој дел на обуките, затоа што знаете и сами дека голем дел од работодавачите, а и законската одредба е дека во одреден дел кај младите до 29 години, првенствено, потребна е посета на практиканство, а и самите работодавачи, секако без практична работа, што ги задоволува потребите, нивните потреби за како субјекти во процесот на самиот прием на работа, значи, мора да консултираат преку Агенцијата за вработување лица кои што оделе на практична работа. Едукација за започнување на бизнис, тоа ќе бидат инкубатори, тип на бизниси, тука ќе се со консултанти наши од Агенцијата и со консултантите од ЕСА, тоа ќе биде една мерка која што е во развој, и мотивационните обуки кои што во моментот, да кажам, ги одржувавме минатата година, 2013 година, за лица до 40, од 39 до 45 години и од 50 до 59 годишна возраст. На почетокот на минатата година над 22.000 лица биле регистрирани како невработени. Со трите пререгистрации бројот се намалува на близу 10.000 кои активно бараат работа. Според полот, повеќето невработени се мажи, а според степенот на образованието, најголем процент од невработените се со средно или без завршено средно образование.